Потребите, барањата и очекувањата на граѓаните се големи, а нашите реални можности се лимитирани. Ваквата состојба не не демотивира, напротив, дополнително не поттикнува да го вложиме целиот свој капацитет и знаење и неуморно да работиме за остварување на нашата заедничка цел – модерна и економски развиена општина Босилово. Во изминатите 100 дена покажавме како се работи домаќински и одговорно, посветено, чесно и транспарентно, без предрасуди и поделби, со позитивна енергија и меѓусебно почитување. Со поддршка на партнерите, советот, вработените, надлежните институции и секако и најважно, со поддршка на граѓаните на општина Босилово, во изминатите 100 дена успеавме да реализираме шест поголеми и поголем број на помали проекти. Два проекти се во фаза на изградба, а за два е потпишан договор и се очекува нивна реализација во наредниот период. Конкретно, ќе потенцирам дел од поважните проекти реализирани во општина Босилово во изминатите 100 дена. Прво, изградба, тоест асфалтирање на улица во населено место Дрвош во должина од 560 метри. Изградба, асфалтирање на улица со потпорен зид во населено место Моноспитово во должина од 650 метри и ширина на коловозот од 4 метри. Изградба на бунар со пумпна станица за водоснабдување на населено место Дрвош. Изградба на пропуст во Иловица во должина од 30 метри. Со овој проект се реши долгогодишен проблем на граѓаните од ова населено место. Чистење на најмалку десетина диви депонии за отпад на територијата на општина Босилово. Чистење на одводен канал во Босилово и санирање на дел од критичните точки на река Струмица. Во изминатите 100 дена, општина Босилово започна со изградба на две повеќенаменски спортски игралишта во Моноспитово и во Робово. Двете повеќенаменски игралишта се финансираат преку средства обезбедени од буџетот на општина Босилово за 2022 година. Нивната изградба е во тек и се очекува во најбрзо време да биде завршена. Покрај наведеното, во изминатите 100 дена во општина Босилово беа реализирани повеќе помали проекти.